продолжат да се усогласуваат според методологија која ги следи инфлацијата и просечната плата. Тоа значи дека согласно новата методологија тие и понатаму ќе растат два пати годишно, во септември и март. Минатата година пензијата според пресметките е зголемена за 24 одсто. Конкретно, минималната пензија од 9000 денари, согласно последното усогласување, порасна за околу 4000 денари, односно достигна над 13.000 денари. Меѓутоа, наместо очекуваните над 7 проценти во септември, лани пензијата се зголеми само 5,3 проценти. Оттука, неизвестно е колкаво ќе биде следното зголемување кое се очекува за три месеци и кое зависи од статистиките. Со оглед на најавата дека минималната плата ќе стигне 380 до 400 евра, растот на пензиите следната година би требало да биде поголем од ланското зголемување. Дополнително, со антикризните мерки, следните месеци пензионерите ќе добиваат помеѓу 1500 и 3000 денари дополнителна помош на своите сметки, во зависност од тоа колкава пензија земаат.